Ајде да ни објасните разликата меѓу овој вид на специјална мисија со таа што вообичаено ја формира ОПСЕ ОДХР во предизборните и изборните процеси. Under the normal circumstances. Ова е набидувачка мисија во специјални услови. Нашата мисија дојде во Зимјава во март поради најавените предвремени парламентарни избори, кои требаше да се одржат на 12 април, но поради пандемијата и рестрикциите на границите, ОДХР мораше да ја суспендира својата набидувачка мисија. Сега сме повторно назад за да продолжиме да работиме. Дојдовме на 27 јуни и ќе останеме подолго после изборниот ден. Нашите експерти покриваат повеќе теми како изборната администрација, регистрација на гласачите, изборната кампања, финансирањето, медиумското покривање на кампањата, поплаки и спорови и механизмите за нивно разрешување, како и целосната правна рамка за изборната кампања. Дополнително, што не е многу често, имаме еден дополнителен елемент, сеопфатно следење на медиумите во однос на покривањето на кампањата и изборниот процес. ОДХР се адаптира на условите. Ова го правевме и во Србија и Полска за нивните избори. Колку овој тип на наблюдувачка мисија ќе може да даде релевантни резултати од изборите, со оглед на тоа дека изминатите изборни циклуси, наблюдувачката мисија беше во поголем обем. Yes, but as I already said, we have to adapt. Како што споменав и предходно, ние мораме да се прилагодиме на ситуацијата. Главен приоритет ни е безбедноста на нашите набедувачи и на граѓаните на земјата домакин. Нашите патувања се ограничени, но сепак патуваме. Јас минатата недела бев во Тетово, од утре ќе патувам во повеќе општини. Ние веќе почнавме да работиме и ќе работиме се до денот на изборите на сите овие елементи кои веќе ги споменав како и во нормални изборни процеси. На денот по изборите ние ќе објавиме прелиминарна изјава за нашите наоди и ќе имаме пресконференција за медиумите за да ги презентираме пред јавноста. Околу 8 недели по изборниот ден ќе објавиме и конечен извештај кој што ќе ги вклучува нашите проценки и можните препораки. Мислам дека е можно значено да се разбере и да се истекне дека мисијата на ОДХР не може да гарантира фер и демократски избори. Северна Македонија е суверена земја и членка на НАТО од март. Очекувате пристапни преговори со Европската Унија и треба да се разбере важноста на овие избори за земјата и сега е вистинското време да покажете дека земјата може да биде одговорна за организација на едни фер и демократски избори. Веќе е најавен прелиминарниот извештај за денот на гласањето, односно 16 јули. Што ќе може да очекуваме од работата на оваа мисија? I cannot share with you our observations. Не можам да споделам наоди од досегашното набедување, бидејќи се уште е рано. Не можам да ви кажам какви се нашите досегашни проценки или какви ќе бидат. На 16 јули нашите наоди ќе може да се дознаат на пресконференцијата. Во прелиминарната изјава ќе ги објавиме наодите од набедувањето и да се подсетиме на течењето на изборниот процес, а во конечниот извештај ќе ги вклучиме не само наши те проценки туку и можните препораки. Каков е досегашниот тек на предизборната кампања? Немавме средби со лидери и менаджери на кампања од сите поголеми политички партии и со сите од нив разговаравме за исти работи. Исто така, имавме средби со различни невладени организации кои што се вклучени во набедувачкиот процес како МОСТ, цивили и слични, но и со такви кои работат во полето на заштита на човековите права, правата на малцинствата и етничките права. Сите овие соговорници ни помогна да добиеме поширока слика за изборниот процес. Ние сме свесни за правната рамка и дека таа е различна од предходните избори кои беа во декември 2016-та, но и за измените кои беа направени еден ден пред да се распушти собранието во февруари 2020-та. Целиот процес е комплексен и не сум спремна да споделам првични проценки. Важно е да се спомене дека изборниот ден е многу важен, но тоа не е единственото нешто на кое се фокусираме, бидејќи целиот изборен процес исто е толку важен како и самиот изборен ден. Зираат избори во услови на COVID од аспект на излезеноста на граѓаните кои во истражувањето на јавното мислење искажуваа скепса
од излегувањето на гласање и доза на страф од коронавирусот. Пандемијата со коронавирусот и рестрикциите наметнаа големи предизвици за сите засегнати страни во изборниот процес, вклучувајќи изборната администрација, самите учесници и сите кои се вклучени во изборниот процес. Во нашиот случај, ние сме со ограничени патувања, бидејќи сакаме да го сведиме на минимум нашиот епидемиолошки отпечаток во земјата, затоа што приоритетот е здравјето на набљудувачите и граѓаните на оваа земја. Работењето, но и самото живење во вакви услови представува предизвик. Во однос на излезноста на изборите, излезност во вакви услови имаше и во Србија и Хрватска. Оно што го видовме во Србија беше ништо над 50% излезеност. Во Хрватска беше 46%, нешто помалку од вообичаено, но сепак ова е добра бројка со оглед на ситуацијата. Ке видиме што ќе се случи. Ние строго ги почитуваме вашите национални здравствени протоколи и поради тоа моравме да ги ограничиме и нашите патувања и да ги исполниме сите барања. Сега ние имаме интервју и јас не се чувствувам неудобно што мора да носам маска и да зборувам, но тоа го налагат правилата и мора да ги следиме, како и социјалната дистанца и се и друго што е препорачено. И прашање надвор од темата, трет мандат сте во Европскиот парламент, што и престои на Северна Македонија во периодот што следи на патот кон Европската Унија, ова од аспект на литванското искуство. Јас доаѓам од Литванија и членовите на нашиот оценувачки тим се од различни држави. Имаме од 9 земји членки. Заменик шефот на мисијата е од Полска, потоа имаме аналитичари и експерти од САД, Обединетото кралство, Унгарија, Белорусија, Украина, Киргистан и други. Европскиот парламент сега е позади мене и моето минато, бидејќи мојата служба таму заврши пред една година. Јас дојдов во парламентот кога мојата земја, Литванија, и се приклучи на Унијата во 2004 година. И можеби ќе споделам малку повеќе од колку што треба, но вие не можете да замислите колку високо на политичката агенда на Европската Унија е вашиот регион и вашата земја. Ние сме свесни дека вашата земја е кандидат за влез уште од 2005 година и дека сакате да ги започнете пристапните преговори. Секако дека имате противници и сојузници во Унгарија. Истите аргументи за вашата земја може да бидат искористени во ваша цел или против вас. Генерално, аргументите за вашата земја се однесуваат на вашите соседи, добрососедските односи, потоа владењето на правото, судскиот систем и судовите и секако борбата против корупцијата и перењето пари. Знам и дека има и луѓе кои се завлез во Европската Унија и некои кои скептично гледаат на тоа. И тоа е секаде така. Ви посакувам среќа во исполнувањето на вашите цели и се надевам на фери демократски избори.